Деновина симулирано судење се организираа на Правниот факултет во Штип, по прв пат со намера да станат традиционални и да се одржуваат секоја година во декември, а во иднина да имаат и надпреварувачки карактер. На двете симулирани судења кои денеска се одржаа во судницата на Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев, учествуваа студенти од правните факултети на Универзитетот Гоце Делчев Штип, Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје, Универзитетот Климент Охридски Битола и Универзитетот на Југоисточна Европа од Тетово. На свеченото отворање на деновите на симулирано судење на Универзитетот Гоце Делчев се обрати ректорот на УГД професор доктор Блажо Боев, кој истакна дека секогаш ќе дава поддршка на се што е во интерес на студентите, а таква е и оваа активност. Во организација на правен факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и се разбира обсе во Република Македонија, Универзитетот заедно со правен факултет организира овој проект на активност на студентите, на недобрите студенти од правните факултети од Република Македонија, од нашиот факултет овде, од правен факултет, од Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, од правните факултети во, на Државниот университет во Тетово, од Југоисточна Европа во Тетово и од Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола. Оваа активност е исклучително важна и таа правен факултет исклучително добро ја прави во насока на промовирањето на важноста на учењето во делот на правните науки и во делот на симулираните судења, и мислам дека е исклучителна шанса за недобрите студенти да се стекнат со практично искуство во делот на овие активности кои ги воведува правото. Ние овде располагаме со прекрасен објект во делот на правен факултет, тоа е симулирана судница, направена по сите стандарди и тертипи, и мислам дека студентите добро ќе се проведат на нашите факултети, добри знаења и мислам искуство ќе понесат од овој настан. Професор доктор Лазар Нанев од Правниот факултет изјави дека целиот овој процес е многу важен од повеќе аспекти. Значи, денеска планирано е да трае една денова симулирано судење, кое што има за основна цел да ги промовира знаењата, вештините, да создаде еден нов стил, нова култура, начин однесување на студентите во самата судница, преку подобрување на нивните говорни вештини, начинот на комуникацијата со странките, начинот на комуникацијата со судијата, и на тој начин да доведе до еден нов пристап во кој што ќе се гарантира човековите слободи и права во самата судница, развивање на независноста на судството и се разбира подигнување на нивото на демократските процеси во самиот процес на судење. Исто така многу важен во целиот овој процес е и промоција на новиот закон за кривична постапка, кој што врз основа на англосаксонското право овозможува самите студенти да ги направат разликите помеѓу англосаксонското право и нашето кривично законодавство, бидејќи ние би рекол со донесувањето на новиот закон за кривична постапка дадовме огромен придонес кон хармонизацијата на македонското со европското законодавство. Денес имаме два прекрасни случаја. Првиот случај е со признавање на вина, а вториот случај имаме целосно судење со во кое што делот на самата постапка станува збор за казнено дело од областта на дозволената трговија со наркотични средства, во кое што имаме поголем број на учесници во самата постапка, значи како материјални докази, исто така имаме и сослушување, односно испитување на сведоци, така што сите присутни во судницата и самите учесници, студентите, затоа што станува збор за недобрите студенти од правниот факултет, од правните факултети во Република Македонија, ќе имаат можност непосредно да ги спроведат посебните институти на директното и вкрсеното испитување, кој што се вклучната новина во новиот закон за кривишната постапка. Сето тоа бара многу знаење, многу вештина, професионализам, но јас сум длабоко убеден од она што имавме барем досега да го видиме со студентите, дека тоа ќе биде најдоброто во Република Македонија. Корупцијата како една појава постоела, постои сигурно дека ќе постои, но државните институции во Република Македонија, вклучително и судството, но и ние кои што се занимаваме со образовниот процес, правиме се да создадеме кадри кои што успешно ќе можат да работат на полето на спречување и превенција на корупцијата и се разбира организираниот криминал. Токму тоа е и целта на симулираното судење, да создадеме кадри од областта на судството, јавното обвинителство, се разбира и одбраната, кои што ќе можат успешно да се справуваат со предизвикот наречен овај корупција. Ние денеска всушност еден од таквите предмети кои што го имаме на симулираното судење станува збор за таков случај, но и не е сосема случајно избран и денешниот ден, токму симулираното судење да биде на денот кога се прославува и денот на корупцијата. Но јас сум длабоко убеден од она што нашите студенти го учат, го осознаваат за корупцијата, ќе имаме одлични можности како кадри во наредниот период, барем на едно ниво да го намалат процентот на корупцијата, кој што е зло, кој што се случува секаде во светот, а не само во Република Македонија. Според продеканот за настава на Правниот факултет, доцент доктор Олга Кушевалиска, симулираните судења се од голема важност за студентите.
Значењето е огромно затоа што студентите на овој начин практично успеваат да ги применат одредбите на Законот за кривична постапка, како и на кривичниот закон, со што преку нивна пракса, преку нивно постојано вежбање, успеваат да го осознаат материјалот многу поинаку отколку колку што би било тоа доколку само имаат подготовка и полагање на испити. Ова го правиме најпред се за студентите, за да можат да го затврстат своето знаење и да бидат сигурни во себе кога ќе влезат во судница. Нивното влегување во судница по симулираните судења би било нешто што е веќе вообичаено, отколку прв пат да успеат да имаат настап пред судиите. Така, и дали овие денови на симулирано судење ќе станат традиција на правниот? Замислено е да бидат едно настан кој што се одвива еднаш во годината, обично во месец декември, така планиравме, да биде со надпреварувачки дух. Меѓу сите правни факултети на државните универзитети, како и Штоловиот универзитет. Со тоа што оваа година нема да има надпреварувачки дух заради краткиот време рок на подготовка, студентите меѓу себе организираа симулирано судење заедно, значи двете судења се соучесници од различните факултети, а до година секој сам ќе спрема предмет кој што ќе го представува пред независна комисија која што ќе донесе одлуката кој би бил победник на самиот надпревар. Еден од учесниците на симулираното судење беше Бобан Величкович, студент на Правниот факултет Јустинијан I од Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје. Во моментов, конкретно на ова симулирано судење, мојата улога ќе биде судија на предходна постапка, која што е значи воведен како нова улога согласно новиот закон за кривична постапка од 2013 година. Па искрено кажано, јас во голема мера, значи во разговорите со моите колеги предходно сме согласни, сме на тој став дека ваков тип на настани и организации во голема мера придонесуваат во насока на развој на она што се вели теоријата да стане попрактична. Значи, сметам дека е исклучително добро како настан и ги поддржувам меѓу другото не само конкретно овој универзитет, туку и сите други универзитети да придонесат, а особено со новиот закон за кривична постапка, кој што е, како што знаете, нов проект од 2013 година и бара сериозна заангажираност, а искрено јас сум убеден и сметам дека тоа предзнаење кое што се стекнува во текот на нашето образование, како идни правници, суди, обвинители, али адвокати, бранители во конкретниот случај, е круцијално за нашото битствување како во улога на конкретниве странки во иднина. Да, се согласувам, значи би требало, меѓутоа верувајте дека јас повише сум за тоа дека државата треба да вложи повеќе во насока на збогатување на знаењата на студентите и кревање на свеста, затоа што оној судија кој што или обвинител кој што е со богато предзнаење, кој што има голема автономија како таков, сметам дека не може да подвргне под никакви притисоци се додека се води нели под словото на законот, на моралот и етиката.